Omer ibn Хатаб проповедува, еден ден седевме кај господовиот пратеник Мухамед, одеднаш се појави човек со изразито бела облека и црна кожа, без никакви знаци на патување, а никој од нас не го познаваше, му се доближи на пратеникот Мухамед и седна така што ги допре колената врз неговите и своите раци ги стави на неговите колена, потоа рече, «О, Мухамед, кажи ми што е Ислам». Аллаховиот пратеник Мухамед одговори, «Исламот е да посведочиш дека нема друг Бог освен Алла и дека Мухамед е Аллахов пратеник, да клањаш намаз, да даваш зекат, да постиш Рамазан, да ја посетиш Бејтуллах, Каба, доколку си во можност». Човекот одговори, «Во право си». Се зачудивме за неговото прашување и тврдење дека пратеникот Мухамед е во право, вели Омер, рече, «Кажи ми што е иман». Пратеникот одговорил, «Иман е да веруваш во Алла, во неговите мелеци, во неговите книги, во неговите пратеници, во судниот ден и да веруваш дека е све одредено, било добро или лошо». Човекот пак рече, «Вистината ја рече». Потоа рече, «Кажи ми за Ихсан, совршенството во верата». Пратеникот Мухамед одговорил, «Ихсан е да му робуваш на Алла, како да го гледаш, зашто иако ти не го гледаш, тој тебе на вистина те гледа». Потоа рече, «Кажи ми за кијаметскиот ден, последниот час». Пратеникот Мухамед одговори, «Прашаниот за тоа не знае ништо повеќе од оној кој го прашал». Рече, «Кажи ми за предзнаците на кијаметот». Пратеникот Мухамед одговори, «Кога робинката ќе роди својата господарка, која ќе видиш голи и боси овчари, чувари на стада, а се надпреверуваат во градење на високи палати». Потоа човекот си замина, а по некој известно време Божјиот пратеник ми рече, «О, Омер, знаеш ли кој беше оној човек?» Јас му одговорив, «Аллах и неговиот пратеник најдобро знаат». Тогаш тој Мухамед ми рече, «Тој беше ангелот Гаврил, ви дојде да ве поучи во вашата вера». Во значењето на споровите робинката ќе роди својата господарка има повеќе мислења. Едното нифе дека светот толку ќе се расипа, што децата со своите родители ќе постапат, како што газата постапува со својот роб, слуга. Ебутхер Хундуб ибн Хунаде и Муатх ибн Хебел пренесуваат дека Божиот пратеник Мухамед рекол, «Плаши се од Господ Субханаху ва Таала, каде и да си, доколку направиш лошо дело, без друго по него направи добро дело кое ќе го избрише, љубаво однесувај се кон луѓето». Ибн Абас проповедува дека ден седел позади Аллаховиот пратеник Мухамед и му рекол, «О, момче, јас ке те поучам на неколку важни зборови. Внимавај на Бога и Бог ке те чува. Внимавај на Бога, па секогаш ке го најдеш во својата близина. Како ке те помага? Ако би побарал од некого нешто, барај само од Бог. И ако бараш помош од некој, само од Бог барај помош. Знај дека кога целиот свет би се собрал да ти користи во нешто, не ке ти користи ни малку повеќе од она што ти пропишел и одредил Аллах. А исто така кога би се собрале да ти наштетат нешто, не би ти наштетиле повеќе од она што ти пропишел и одредил Аллах». А поривајетот на другите пишува, «Внимавај на Аллах, ке го најдеш секогаш при себе на помош. Не заборави на Аллах во богатство. Аллах не ке те заборави во сиромаштија и знај дека се што ке те надминува, не ке можеше да те снајде, било добро или лошо. А било што да те снајде, никако не ке можеше да те надминува и знај дека успехот е со сабур, да е леснотијата после дешкотија и дека со дешкотијата е и леснотијата». Се пренесува од Енес дека рекол, «Вие навистина чините работи кои се во вашите очи по вашето мислење потенки од влакното, а ние за време на Божјиот пратеник Мухамед ги сметавме како големи гревови и пропаст». Ебу Хурејре пренесува дека Божјиот пратеник Мухамед рекол, «Навистина возвишениот Аллах во ништо не го трпи другиот. Ова се гледа во она што го работи човекот од забранетите харам работи. Зошто тогаш човекот ја успоредува желбата на Аллаховите створенија со желбата на Аллах, а таа споредба е забранета, тоа е ширк».